По една година од локалните избори, од денеска мнозинството во Советот на Македонска Каменица е под контрола на Социјалдемократскиот сојуз и независните советници. Промената се случи на вчера одржаната седница, кога е променет и претседателот Љупчо Трајановски од ВМРО-ДПМНЕ, а на негово место е избрана Анета Стојчевска, која дојде во Советот како независен кандидат. Секој советник има право на самата седница на Советот да Има, точно, не е оспорено тоа право. На гласање, кажете си. Не е оспорено правото, меѓутоа пак за некои работи што, ако не се подкрепени со докази, пак ќе се најдеме во ситуација дека Едноставно, мислам дека јас, мислам дека во оваа ситуација друг претседавач подобро би го водил Советот и мислам дека мнозинството од советници само таа знаат. Телевизија Стар денеска стапи во контакт со веќе бившиот новоизбран претседател, но и градоначалникот Димчо Атанасовски, но коментар за новонастанатата ситуација не добивме. Не сакам да ја коментирам мојата смена од претседателското место и на она што се случуваше на последната седница на Советот, рече поранешниот претседател Трајановски. Иако најавија објаснување за причините за смена на Трајановски, истото не го добивме ниту од новата претседателка Стојчевска, како и од советничката група на социјалдемократите.